Во засилена полициска акција вчера полицијата од секторот за внатрешни работи Штип напишале вкупно 85 казни за непочитувачите на сообраќајот во истокот од државата. Поточно, во текот на вчерашниот ден, 29 март 2021 година, секторот за внатрешни работи Штип спроведе засилена акцијска контрола во областа на сообраќајот, при што се изречени 85 мерки, меѓу кои 38 за управување возила со брзина поголема од дозволената, 14 без возачка дозвола, 5 за нерегистрирани возила, 2 казни за технички неисправни возила, 3 за управување возило под дејство на алкохол, 7 казни се изречени за некористење сигурносен појас, 7 за користење мобилен телефон, 2 казни им следувале на возачи и почетници кои не се придружувале на законските ограничувања, една казна е напишана за претовар и 5 за непрописно пристигнување.